Денеска, во чест и спомен на професор доктор Виолета Димова, во амфитеатарот на Филолошкиот факултет во Штип, низ реченици се потсетија на личноста која остави зад себе многобројни научни трудови од областа на методиката и теоријата. Професор доктор Виолета Димова е родена во 1955 година во Скопје. Основно образование завршува во Скопје. Дипломирала, магистрирала и докторирала на Филолошкиот факултет Блаже Конески. Учествува во основањето на Филолошкиот факултет при Универзитет Гоце Делчев Штип, работејќи како прв декан и професор по методика на настава по книжевност, методика на наставата по македонски јазик и светска книжевност. Во текот на долгогодишниот работен век, како професор и научник во областа на методиката на наставата, учествува и на меѓународни конференции со свои трудови. Денеска сме собрани на кампус 4 на Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, за да ја оддадеме почит на нашата покојна професорка и прва деканка на Филолошкиот факултет, почитуваната професор доктор Виолета Димова. Во името на сите, во името на деканката, професор доктор Драгана Кузмановска, на продеканката, доцент доктор Весна Коцева, на сите професори, колеги, вработени и студенти. Драга колешке и уште помила пријателке, мораме, односно деканката мораше ова да го напише сама. Моравме да создадеме нешто сами, а заедно во нејзина чест. Онака како што таа ни остави аманет да функционираме, секој во својата област, а сепак сите заедно во еден тим. Нејзиниот спомен и нејзиното дело остануваат засекогаш. Димова ќе остане запаметена во академската средина како прекрасен професор, пријател и човек.